К15! Цацко Конопишки, навидум обичен јарец во подзнак лав. И него го мачат сите оние работи од денешницата и секојдневието. Притиснат од мито, корупција, роб на традиционалните навики, никогаш ослободен од она што можеби го чека. Меѓутоа, овој ситен трговец наеднаш откри неверојатна моќ. Секогаш кога нема да плати данок, се претвора во бизнисмен. Во епизодата Мала паметна инвестиција. У Јужноафричка република, 34 степена по Целзиус. Остави сега, бе, види, бе, ова, бе, леле, бе. Шо? Како шо, бе, батка, изгубив 1,5 милион долара, бе, ти. Ти кажав за тоа, за бушоните од Тринидад, што сакав контингент еден преку Тобаго со цесија у Чиле да ги увалам. Ете ги, паднале на брза. Не знам шо прават овие седумте најразвиени, бе. Ти изгуби и ја изгубив. 2 билиона долара ќе ќарев, ја не знаев дека памукот у Нигерија бил волку ефтин. Ја па го земав од Тринидад. Слушам стари, бе, по нивни памет шо идат, еве ти ги. Кондоми у Девичанска острва паднале за 30%. Слушај, не може ни бизнис, бе, изгубив 3 милиона марки од сабајле, им изгубено, бе, батка. Знаеш што сакав да ти кажам? Шо убаво вака шо измислија интернет кафе, си доеш тука, си пиеш кафеце и прави вака, а не да правиме глупи муабети со некои дегени таму. Имаш право, батка. Види ова, манганот у Русија колку падна. Види, ама иде лебов у Етиопија и тоа овој полубел што е. Слушај. Ја па наивен, тенди од Чиле ќе земам. Гледај, бе, ова, Батка. Што, ова лудница беше. Ќе имаш ти после 100 денара да платиме ова овдека интернет кафе. Батка, ама ти си занесен, ти ме викна мене сега. Бе, ја ти да пуштиш, ја ќе те частам. 100 пати сум рекол да не летам на јадени пари. Добро те, ја ако те викнав, не значи дека ја треба да платам. Добро, бе, батка, ја ако те викам, кој плаќа? Ај, бе, де ти е срам за 100 денара си. Шо е проблемот, бе? Еве, господине, ја го викнав тука у Асторија интернет кафе и сега нема 100 денара да ми плати. Ево ни двојство по 100 денара. Еве тебе 100, еве тебе 100, плати си сметки двојство. Ајде, готово. Добро, бе, батка, а како ќе ти ги вратиме пари, бе? Ја од сабајле 3 милиона марки само изгубив. Нема потреба да ги враќате парите. Јас гледам дека сте ви бистри, имате кликер ептен за бизнис. Воа ќе биде моја мала паметна инвестиција! К15!